Господине Османи, еден во многу делови изедначен натпревар во кој што индивидуалните грешки на вашата одбрана и брзината на нападот на Пелистер го решија победникот. Што беше клучот покрај овие детали? Прво, честитки на екипата на Пелистер за победа. Добро кажа, тие индивидуални грешки прават своја и на првиот натпревар со Беласица, па сега се повторуваат и со Пелистер. По натпреварот со Пелистер ние, значи, добивме таа несигурност што се покажа и на овој натпревар. Што се тиче за натпреварот, мислам дека во моменти одигравме онака како што се договори, поготово прво полувреме, второ полувреме, тај вториот гол, мислам дека тој решавачки момент беше во натпреварот. Збор два за ситуацијата на дното, забележуваме дека по овие две кола многу е густо во борбата за опстанок и тука не се само три-четири екипи, половина лига трепери за опстанок. Да, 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 мислам дека е така. Значи, предност, ако може да се каже некоја предност која имаат екипите кои имаат 25, 26 бодова, меѓутоа и тие се несигурни, реални, значи само е 5-6 бодова во прашање, така да мислам дека неизвесност ќе трае до крајот на првенството.